Волчева колона. Заседа волча во матна зора крај горски пат. И краток пукот, и оде громок, а после мир и барутен чат. 7 борци паднати в зора ги носат прилеп на плоштад. Одеднаш веста, црна птица писна над градот со жален крик. Здивен и злорад низ улиците крвникот мине. Штик по штик. Го гризе камен за петиците. Го стрела смртно од сите лица градот бунтовник. И дочул тажна вест за сина. Нема да престапи таткото прак. Ни брат со мрачен лик ке мине за да го види мртвиот брат. Не. Стају болка што срце кине, одмаз да спрема тој в машка град. Но клета мајка, како да трае? Ја клукна змија, болка ја сви. Шамија црна врзува таја и трча таму со издив стаен, за задно с Богум со својот син. Денот е мрачен, навира дождец. Попуст и потих е плоштадот. 7 лежат во крвав ред. Стражар и стражар изземнат над нив, цинично свети бајонет. И ете, таа дотрча таму и замре над нив јазави мрак. Но ако во очи магла и падна, со срце мајка го позна страдна. Го виде мртов, сина си млад. Ги извитаа в ужас прстите и прекри лик. Се стресе сета, ко слаба трска и напна гради, но од градите не се чу вилен раздирлив вик. И само солза низ образ ливна над мртов строј. И в миг, ко веда, ја светна силно безумна мисла, но мисла дивна. Не, не е тој. И тогаш мајка раствори очи, поглед што мине на труп и кал, и како жерав без пат и почин, што тоне в небо со тивка жал. Се топи в срце тешкиот камен и гледа мајка нов, чуден крај. И жив го гледа сина си таму, како во сонот што си го тај. Го виде таа во зора рана, по горски срд, од сите прв. Колона кај што од партизани достига вишен планински врв. Се лула под нив просторот синј, во утрен пурпур небото тоне. И светнал таму нејзиниот син пред румен изгрев, во орлов лет. Се гласи песна, горите звонат, изгрева сонце, стапува вред. Сонцето оди пред таа колона.